Представите, ни кажете која е целта на оваа средба со сега мал дел од производителите на слива, но кој е планот и што ги посоветувавте во таа насока? Добро, ова е првичен состанок за информација или запознавање на производителите на слива во Пехчевско-Беровскиот регион за сега, за плановите на фирмата Стенлеј, која што има и сопствени насади од слива, меѓутоа во наредниот период има планови да покрај подигање на сопствени насади и производство на квалитетна слива, да врши и откуп на плодови од слива. Веќе за таа намена има приготвено, подготвено магацини, секако ќе направи во иднина и ладилници и еден квалитетен, односно современ откупен, односно дистрибутивен центар. Секако ладилници, можеби во нареден период ќе отвори и некакви капацитети за преработка. Така да, сериозни се плановите и ова е еден поттик производителите сегашни да не се откажуваат од слива, од производство на слива, бидејќи гледаме во последниот период како резултат на лошите климатски услови, меѓутоа уште полошите откупни цени на плодовите, постепено започнуваат да се запустуваат, односно запуштаат насадите и гледаме дека род од слива, голем број од насадите веќе не даваат квалитетен род, не даваат никаков род некоја година, така да, ако продолжи овој тренд за некој близок период, сливата во овој регион ќе ја снема. Меѓутоа, еве, една добра иницијатива од фирмава, од сопственикот на фирмава, да даде некаков поттик и понатаму да се одгледува сливата и да се произведуваат квалитетни плодови и да опстане сливата во овој регион. Еве, тоа е, се бара не само во овој регион еден подолг период да се направи еден откупен дистрибутивен центар, да се најде фирма која што ќе ги извезува, откупува, односно извезува сливата. Знаеме дека капацитетите наши се слаби, односно мали за да се потроши во нашата земја. Мора да се извезува сливата, е, сега треба да најде некој сериозен партнер од странство за да може да се извезува сливата. Еве, за сега имам иницијатива, останува на производителите, колку тие ќе можат да одговорат на овие, на потребите на фирмава, ќе видиме во иднина, но еве, ова е првичен еден состанок, така ќе кажам, запознавање и да видиме до каде ќе стигнеме понатаму. Благодарим.